Екип! Добре. Вади, бе! Добре. Еј, еј, чекај, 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 чекај. Е, хајде за султанот нареди, ајде. Абе, шо направи, ништо. Ајде, бе. Ајде, влези. Седи тука. Да ти се многу години, честит царе, и да ми ти е долг животот. Нека ми се многу години. А моето здравје се видело, екимбаши. Оти? Не сум арен. Не е арен. Е, па, сега ќе видиме што може да се стори, царе. Треба да знаеш, екимбаши, ваква е работата. Не е тоа болештина како болештина. Душата го боли. Горчина имам на душата. Еве 3 години време веќе не се насмеел. 3 години? 3 години. Вели, жаба имал на срцето, го притискало, го притискало. Аха, аха, ако, царице, за се има лек, за се има лек. Дај да ти ја чујам жилата, честити царе. Ај. Ај. А? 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 Шо бе? Не се слуша ништо. Како бе не се слуша ништо, бе? Како? Па, е. А? Абе. А? Се слуша, ама не баш толку. Е, да ти го видам јазикот, честити царе. А. А. О. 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 Шо? Охо, да видам, честити царе, шо вели книгава моја. О, охо, охо, о, охо, о, о, рицино. О, рицино. Е, шо? А, еве. Рицино. Пак рицино, пак рицино. Да видиме шо вели. Еве, еве го пак. Рицино. Рицино, царе. Ова е лекот, рицино. Еве, ќе ти дадам да се напиеш од ова. Е. Така ќе те протера, честити царе. Се ќе ти прочисти. И душата ќе ми ти ја прочисти, така ќе ти олесни, да и жабата, вака, цела ќе ја исфрли надвор. Абе, екимбаши, јас досега ваков еким не бев бил видел, бе. Нема ни да видиш, честити царе. Демек, со рицино ќе ме прочистиш и жабата ќе ми излезе. Аха. Абе, нели ти реков дека сакалмо имам на душата, бре. Абе, горчина имам и никако не можам да ја изблуем жабата. Ама со ова може, честити царе. Ова така ќе се лизни жабата и дури таму ќе отлета. Чекај, бе, екимбаши. Абе, нели бива ти садриазмо да го прегледаш, а? Да му ја ватиш жилата, да му го видиш јазикот и да му даеш да пие рицино. А? Кога ќе го спотера него понадвор, мене ќе ми излета жабата и можеби ќе куртулам. Таков е редот кај нас. Ај, прегледај го прво садриазмо. Ама, не. Таков е редот. Редот си е таков тука. Ама, бе, честицаре, што бе ти? Чекај, зини. А, да видам, а. Абе, зошто да зинам, бре? Па, абе, кај го има, бе, тоа, екимбаши, царо болен, јас да пијам рицино? Дај да ти ја чујам. Абе, чекај, бе, малку, бе, ти. Ме знаеш како сум, честицаре, ако се напијам од рициното, четири дена од кенеф нема да излезам. Кашкајца ќе се направам. Ајде, ајде, зини, зини, ајде. Бегај, бе, тамо, бе. Ама, зини. Па немој, не ме давај, честицаре, па немој така. Па кај се, чекај, бе, па кај се видело тебе да те протера, мене, мислам, мене да ме протера, тебе да ти олесни. Ама таков била редот. Доста бе ти, исто тој ред. Абе, зини, така рече царот, ти да зиниш, да се напиеш, та тој да се излекува. Не ме давај, честицаре. Ајде, зини. Ама, така, вели зини ти. Ој, ама зошто јас? Ти треба да зиниш. Ти да зиниш. Ајде, зини. Ама немој така, честицаре, бе. Зини, чекај, ама чекај, каков ред, бе? Чекај, бе, ти тамо, бе. Јас одма ќе се вратам сега. Чекај, одма ќе се вратам, ќе зинам. Ама одма, чекај, чекај, честицаре, бе. Чекај, бе. Опа, опа, чекај, чекај, чекај. А сега те патим. Сега пробај. Остај, остај. Ама само малку. Остај, екимбаши. Зини. Остај го, бе. Остај го, бе. Ми излета жабата, се излекувам. Се излекувам, остај го. Аферим, бе, на екимлако, бе. Ела, ајде. Аферим, аферим, аферим на екимлако, бе. Слушај, не сум знаел дека си бил таков еким. Слушај, сега ќе ги соберам сите екими и ќе им кажам што еким си. Нека учат екимски занает од тебе. И сега ќе станеш прв еким кај мене на дворот. Покрај мене ќе седиш, ќе ручаш, ќе си вечераш и кај мене ќе живееш. А, видува? Видува. Како не видува, честити царе? Од ваква убаина. Кој бега? Кој не сака ваква убаина? Само имам една молба, царе. Мислам, ако може, ако даеш, да може и ќерката да си ја донесам, та и таа да се изнагледа од овие убаини, чунки многу во животот ми помагаше. Цел живот ме ранеше и гледаше додека јас ги учев овие екимскиве книги. Ако, нека ја донесе. Гледаш како со смеење те излечи екимот, а? Видува. А? Видува, бе, видува. Може би од рицино понатаму не знае ништо. Ама знае дека смеењето е здравје и за снагата, и за душата.